Има разлика, а со Преспански договор народо повеќе отворен су, меѓу двата народи повеќе отворени се и тука за грчкиот народ преди му беше тешко да вели Македонија, оти имаше една притисок од грчката ситуација, оти Македонија е грчка. Сега со Преспанскиот договор се стори Северна Македонија, има и полесно да велат, да говорат Северна Македонија. И вој е за двата народи подобро. Сигурно беше еден силен удар на партиите на вие што излегваја во Солун, во Атина и викаа: „Нема Македонија, само Грчка“. Сигурно за нив беше очень силен удар, дури и Нова демократија, демек партијата сега што влада, и таа беше против, а сега гледате молче и признава Преспанскиот договор. Сигурно од таа страна условието се многу подобри и за нас.